на народните пари, народниот буџет се плачка преку вработување на политички мотивирани вработувања, јас ги викам криминални политички вработувања, поточно вработување на свои приврзаници и на партиски членови. Бидејќи ти што правиш? Во годината трошиш милијарда евра за плати, за сите вработени зборувам, почнувајќи од премиерот, па завршувајќи до некој хигиеничар што работи по која и да било јавна државна фирма или институција, ти му плаќаш плата, му плаќаш доприноси здравствено и пензиско. Така, се троши пример милијарда евра. Тие повеќето, да не речем 100% се разбира, но повеќето тие се партиски војници, кои што таму се, одат на работа, не одат на работа, има некои воопшто што не одат, дури се вработени во странство и така натаму, имаме такви случаеви. Фатија такви случаеви, така? Имаме, имаме. Е, сега тие таму одат и ние како народ ги плаќаме за да гласаат против нас. За да гласаат, за да останат овие криминални политички структури на власт. 35 години истите па истите ни се вртат. И секогаш, поготово СДС, ДПМНЕ, ДУИ и така натаму, и другите што влегуваат во коалиција со нив се на власт. Дали на централна, дали на локална. Пример, сега ДПМНЕ, ВЛЕН и Знам се на централна, имаат и свои градоначалници, но да не заборавиме криминалната СДС и ДУИ.